Почетен капитал нула. Меѓутоа, скоро сите претставници на фабриките, како Подравка, како Птуј, како ПКБ, сите поголеми фирми во Југославија, ме знаеа како човек од збор. И кога излегов, во одреден период, ја должев околу 7 милиона марки на фабриките низ цела Југославија, а исто толку мене ми должеа тие што отвараа дуќани од Јужна Србија, Косово цело, дел Црна Гора, цела Македонија и почнаа како печурки да никнуваат приватните дуќани. Веќе во јуни месец остварував промет од 300 до 400 илјади дојчмарки на ден. Бев чудо. Страшно. Доаѓаа претставници од сите познати фабрики да гледаат чудото што се дешава во Југославија, односно во Македонија.